Во државните средни училишта, каде што сѐ уште има слободни места, денеска е второто пријавување во јунскиот рок за запишување ученици во прва година. По првото пријавување, Министерството за образование и наука соопшти дека за првиот термин слободни се вкупно 24.000 места. Резултатите од запишувањето и слободните места ќе бидат објавени утре. Во првиот ден имало 819 основци кои ги поднеле своите документи во трите средни училишта во струмичките средни училишта. Најголем интерес и оваа година имаше во медицинските струки и електротехничките, каде што сите места веќе се потполнети. Да, второ пријавување па уписен рок во август месец, значи од оние што се одбиени, кои не ги исполнувале условите, ќе добијат можност да се запишат во тој дел, бидејќи конкурсот дозволува намалување на бројот на бодови во стручните училишта, значи 5 до 10 бодови ќе се намалат и така да ќе влезат и тие што сега моментално не влегле, на пример, по критериум со 55 бодови, меѓутоа каде што има слободни места ќе влезат со критериум од 45 бодови. За второто пријавување училиштата можеа да го намалат утврдениот број минимум поени дадени во конкурсот, најмногу до 10 поени, освен за гимназиско образование, економско-правна и трговска струка, но и за здравствените струки.